Неодговорноста на локалната власт во Куманово, предводена од градоначалникот Зоран Дамјановски Циц, го достигна врвот. Со денови и месеци наназад, градоначалникот и Општина Куманово молчат, се кријат и ништо не превземаат во насока на справување со енормната загаденост во Куманово. Барем една мерка Зоран Дамјановски да понудеше. Квалитетот на воздухот викендот беше загрижувачки лош. Во петокот, нивото на PM10 честичките беше 250. Во саботата 490, за вчера да достигне 680. Тоа значи десетици пати повеќе од максимално дозволената граница. Почитувани. Куманово со месеци наназад редовно е еден од најзагадените градови во Балканскиот регион. Неодговорната власт на СДСМ во Куманово и градоначалникот Дамјановски молчат и не превземаат ништо. Нив никаде ги нема. Тие свесно го минимизираат овој проблем, иако кумановци се трујат, а се поголем е бројот на пријавени граѓани со тешки респираторни проблеми, а за жал и тешки последици по нивното здравје и зголемена смртност. Дамјановски и СДСМ не излегува се ниту една мерка или еден предлог за решавање на овој проблем. Токму тие се најотговорни за ваквите состојби во Куманово. Тие не подигнаа ниту една нова зелена површина во градското подрачје. Дозволија цело Куманово да се претвори во депонија. Кумуваа на урбанистички и сообраќаен хаос во градот. Тие направија само фиктивна класификација за лични и тесно партиски бизнис интереси од која граѓаните немаат никаква корист. Прашањето е дали доколку здравјето беше бизнис од кој Дамјановски и СДСМ ќе може да профитират, до сега ќе излезе со барем еден проект. Граѓаните на Куманово видоа дека СДСМ и Дамјановски не се интересираат за нивното здравје. Граѓаните видоа дека тие ниту знаат, ниту сакаат да се справат со овој проблем. Граѓаните за ваквото неодговорно работење ќе ги казнат и СДСМ и Зоран Дамјановски на следните избори. Би ќе се уверија дека единствено што ги интересира е само голиот бизнис и ништо друго.